Младите во Македонија не се многу заинтересирани да студираат новинарство. Тоа го потврдува и исходот од анкетата на Правниот факултетот Битола пред неколку години, кога се обиде да го идентификува интересот на потенцијалните студенти во Битола и околината за студии различни од правните. Имавме спроведена една анкета, така да меѓу другото прашањето беше дали сте заинтересирани да студирате новинарство и односи со јавноста. Ние бевме фрапирани колку беше голема незаинтересираноста кај популацијата, младата популација која што се потенцијални студенти всушност на нашиот факултет. И всушност тоа беше препратено сите оние негативни околности кои што се присутни во нашата држава. Ако го земеме предвид фактот дека во последните 5 години се затворени само 36 медиуми во Македонија, дотолку повеќе ако го видиме бројот на запишани студенти на овој тип на студии во Скопје, Тетово и Штип, тоа е вкупно 20 студенти. Значи на ниво на Македонија. Тоа е исклучително мал број на студенти кои што се заинтересирани да студираат новинарство или односи со јавноста, бидејќи и на некои студии тоа го комбинираат со односи со јавноста. На Скопскиот универзитет тоа е класични новинарски студии или познати порано како журналистика. Илич наведува дека за оваа ситуација постојат повеќе причини. Од една страна мораме да си признаеме дека новинарството не е на цена во нашата држава. Од друга страна се појавуваат можности за секој кој што е заинтересиран да даде јавно мислење, може да стане свој сам новинар. Условно речено, ќе направи портал, ќе отвори веб страна и смета дека е веќе новинар. Од друга страна, тука е фелата многу виновна, бидејќи се во корен рушени критериумите на новинарската професија, бидејќи одамна е заборавен занаетот новинарски, бидејќи новинарството занает, како што е и правото занает, како што и други струки, кои што во суштина се занаетчиски, така и ова. Но тоа некако како да падна во заборав. Секој кој што сака или може да држи микрофон, може да стане новинар, тоа представува нека обшта теза, која што за жал е присутна и која што за жал всушност ја руши во целина и новинарската професија и новинарскиот занает. Од друга страна, односот на власта или на политичката власт кон новинарската професија, но и односот на фелата кон собствената професија, градењето на критериумите, прашањето за регулација, саморегулација, кој што се уште не е решено, онака како што сметаат самите новинари во нашата држава, и многу други фактори, кои што всушност, знаете, ја загрозуваат оваа професија и автоматски ја прават пошироката популација незаинтересирана да се бави со оваа професија. Но оваа состојба уште повеќе ја комплицираат и социјалните медиуми, вели тој. Што во сериозна мера ја нарушува тој континуитет на новинарството. Како што кажав и претходно, секој може да се отвори свој портал, секој може да се отвори свој акаунт на кој е било социјалните мрежи и да мисли дека е новинар. Сите се овие околности, сите се овие причини кои што треба сериозно се погледнат, третманот, статусот на новинарот во нашето општество е од клучно значење за самата професија, доколку сакаме повторно да ја вратиме професијата и доколку повеќе да ја унапредуваме во иднина. Тука во секој случај сериозен пристап треба да земат и самите универзитети кои што се заинтересирани за имплементација на вакви студиски програми, но и во на поширока смисла. Борбата за враќање на новинарската професија или статусот на новинар е навистина долга и ќе биде тешка. На крајот, дополнува дека младите по линија на помал отпор се определуваат за професии кои им овозможуваат комфор и комодитет, а токму новинарството е професија која тоа го нема.